Е, луѓе, сега ми е многу драго што сум во друштво на професорката за која средношколците од Корчагин велат дека им е најмила, Татјана Алексиќ, по македонски јазик, професорката која што сексуално не образуваше во сексуална азбука пред некоја година на македонската телевизија и научивме се од А до Ш. Тебе ти е драго да се вратиш на таа приказна, веројатно и мене, не знам колку другиот дел од јавноста ќе го прифати тоа на тој начин на кој што вие им го доловува. Добро, добар ден, поздрав и од мене, негови до вашата емисија. Убав ден вам, кога ги погледна велешанките како фрајле ми заличија, веројатно ќе одат во таа насока, се радувам. Сексуална азбука беше проект 2010-2011 на македонска телевизија. Мојот обид беше како педагог и просветен работник да апелирам на секаде дека ни треба сексуално образование, ни треба секс алфабет, затоа што сме аналфабети по прашање на сексуалноста. Сексуалност е еден обширен поим, не е само сексот, кој кажем секс, алудираме веднаш на сексуални односи, па мислиме дека се знаеме од А до Ш. Меѓутоа, напротив, во емисијата учествуваше тим на професионалци, професор Вујевич, Славица Арсова, Сотир Ставридис и Горан Димитров, значи гинеколози, уролози, сексолози, луѓе кои се занимаваат со оваа работа. Се придружувате до таа формула 2 по С? 20, тоа е смејање и секс, здраво смејање, здрав секс е формула за долг и среќен живот. Можеме и спортот да го компонираме, па да биде 30, да го продолжиме. И фактот што сме први по абортус, според светските здравствени организации, укажува на тоа дека ни треба сексуално образование. Сега кога запрев еден од ноќните волци, така е, ми рече не смеат да застанат, ако не застане лидерот на групата. Така, ти го пропушти лидерот, а тие одат по својот лидер, еве ги сега брмчат, доаѓаат наво. Можеше, значи, слободно да ме прегази, да помине покрај мене тоа не, и не смее да тоа застане? Не, тоа никако, тие почитуваат правила ред, значи сообраќајните знаци и се тоа останато, меѓутоа лидерот го во идеолошка смисла се одат по него. Тој ги води напред, ги вози и се кај штргаат по него. Сега... А тебе не те сватија за озбилно. Драго, дете Корчагинско. Сега ги слушаме звуците од ноќните волци, така и пред да дојдеме до тие сериозни теми, бидејќи тоа се сериозни момци. Четврти пат ќе се одржува мюзиклот кој што го организирате со децата од Раде Јовчевски Корчагин. Так. Веројатно тоа како професор по македонски јазик и за некој кој што ја прави сета таа драма околу мюзикл, вие најдраго. 4 јуни. Така, 4 јуни во Македонска опера и балет повторно ни ги отворија портите на штиците кои нам животни значат. Ага. Доказ дека корчагинци се повеќе од бубалици. Туку се креативци, еве ни ги моторџиите. Секунда, Татјана, професорке. Не сум знаел. Не сум знаел дека ако лидерот помине, друг не смее да застане. А јас сега треба да ви се извинам за тоа што ве застана. Застана лидерот. Документи, пријателе. Документи. Документи. Слушај, овој не води више како се. Ние сме ноќни волци. Ноќните волци, Ленин Јовановски, ќе ни прави друштво заедно со твојата драга Татјана Алексиќ. Се залетаа многу веќе. До неј се. Ако си или ако се држиш до формулата 2 по С, 2 по секс и смеење, тогаш си на вистинското место. Неговата буба функционира? Неговата бубачка треба да функционира. Бубачка или буба? Бубица. Бубица. Значи ја треба така да го држам. По добра позиција. Мене ми дадо. Нормално. А ти ќе се избораш. Ама не вие, не вие мака кога некој ќе ве нарече учителка, а не професорка, напротив, сега вие мака кога... Напротив, ја сакам кога ме нарекуваат учителка, нема помил збор од учителка. Не знам дали знае јавноста, рака на срце, не знаев ниту јас, дека вие сте официјалното лице за односи со јавност на момците кои ги гледаме тука на ноќните волци. Ја не знам. Како се случи приказната Тања да биде дел од ноќните волци? Па ние имавме како мото федерација, кога бев јас председател, еден проект погранични тркала и имавме некои заеднички активности со моторџиите од Грција и имаше потреба од човек PR кој што цело време ќе го води тој проект. Тања беше мојот избор
бидејќи имавме се придружуваше до формулата 2 по С. Да, и така после тоа продолжи со работката и нормално и со ноќните волци, паралелно и додека траеше проектот, меѓутоа и сега понатаму таа е нашиот пиари кој што во голема мера ни помага во делот на нашето медиско представување, како нешто што правиме и околу нашите организации кои што ги имаме во текот на една година. Сега ќе видиме и делот фотографиите кога е во прашање со работката помеѓу вас, меѓу официјалниот пиар на Ноќните волци и Ноќните волци. И веројатно тоа е една од причините заради која што си имате сега проблеми на српската граница пред великденските празници. А дури не бевте ни на мотор. Да, да. Добро, тоа влече некои последици од ланските случувања кои што се поклопуваат со деновиве. Денеска веќе наша група Ноќни волци без мене се приклучија во колоната да ја одбележат и оваа година големата победа над фашизмот. Јас имав една непријатна ситуација минатата година кога ете на некој начин европската демократија го покажа своето вистинско лице и без причина ме спречи да присуствувам како лидер, еден од лидерите на Ноќни волци да ме спречи да присуствувам на таа прослава германската граница. Па веќе кога влегувавме во на германска територија, бидејќи се уште нема тамо, нели, границите се наводно непостоечки, бевме пресретнати од голем број на полициски сили, бевме спроведени во една попатна импровизирана полициска станица и тамо беа практично цела група задржани повеќе сати, за да после тоа со додека не држеа, во меѓувреме одлучувал нивниот Бундес полицај Президиум, кој што одлучил само мене да ми го спречи патувањето и практично бев уапсен и задржан се додека не заврши целата таа приказка. Тука веројатно беше тоа писмо кое што му го пративте со наслов Драг Путине. Тоа вие го пишувавте, професорке? Има добро повеќе обраќања, ние имаме друга комуникација. И веројатно сега, бидејќи во пресрет сме на едно ново одбележување, каде што повторно Ноќните волци присуствуваат тамо и дел од рускиот клуб беа спречени на полската граница и повторно, за жал овој пат, еве и веројатно и Србија се приклучува кон попречувањето наше во таа активност и мене како некој кој што води некакви последици од ланските случувања, колку што успеав преку мои канали да дознам, е и постои допис дека на лицето Ленин Јовановски му се ставаат посебни мерки на предпазливост. Еве едно видео од патувањето ваше во Берлин. Да. Не сум сигурен дали е ланско. Да, тоа е од ланското. Ете, ланското ќе видите, тамо еден солиден број на македонски знамења во колоната која што ја одбележуваше 70 годишнината од големата победа над фашизмот и одевме практично по патките на здружените тогашни војски кои што ја ослободуваа Европа од фашизмот. Професорке, само што сака професорката да уфрли нешто. Ја мислам дека и србите не може да му простат, затоа што додека тој седеше со Путин на Маракана горе, сите политичари седеа некаде позади, далеку Ленин. Каков разговор правите со најмокниот, еден од најмокните луѓе во светот? Зашто разговарате? Па добро, во принцип нас не врзува политиката. Путин, иако многу го прават грешка во медиумите, го представуваат дека е наш член или нешто слично, или дека ние нешто сме се поврзале. Меѓутоа, пријателството и дружењето со Путин е на негова иницијатива, кога он во Ноќни волци препознава еден патриотски клуб кој што многу работи во и придонесува во делот на почитување на историјата, почитување на примена на патриотизмот, за типот на моторите. Да, па и тој исто така вози, да, околу... да. Значи тие се едни нормални обични муабети како што се помеѓу пријатели и така. Значи мојот контакт не е приватен и личен, туку
мојот контакт со Путин е токму заради блискоста на ноќни волци со него. Како и ние најдовме едни заеднички интереси, заеднички патишта, заеднички предпоставки, заеднички размислувања и токму тука се јави нашето пријателство, нашето дружење, каде што ете на некој начин взаемно функционираме. Професорке, кога за еден маж вела дека е промискуитетен, вела дека е вау, фраер. Ама за една жена кога има повеќе сексуални партнери, вела дека е ороспија. Е, така некако. Погрешно или правилно? Тоа се предрасуди, токму јас преку емисијата сакав да се изборам со тие предрасуди. Предрасуди се пред да размислиш рационално и разумно, прифакаш веќе сервирани факти. Е, сега тоа е индивидуално, зависи нели од интелектуалниот капацитет. За жал кај нас новие балкански простори се уште така функционира, дури кога се етикетираат жените во... се оди кон еден вербален сексизам, разведени жени се уште распуштеници, значи погрдни зборови, мажот е разведен, таа е распуштена. Така да тоа е нешто што треба се надмине со тек на времето, а секој со својата лична, секој со своето лично убедување секако. Не ви е некогаш непријатно или незгодно кога ќе застанете, зборувам по емисијата, утре одите на час, така. Велите добар ден, драги ученици, а тие ве гледаат со очи широко и велат... Професорката минатата ног зборуваше за пенис, за вагина, зборуваше за секс од А до Ш и сега ми држи предавање на кој начин јас да кажам Ч или К. Дали сте Алексич или Алексик? Така е. Учениците ме гледаат баш така како што им се представува учителката и апсолутно ме разбираат. Повеќе од возрастните. Во емисиите јас никогаш не зборував за сексуалноста, зборуваа професорите, докторите, јас само поставував прашања. Ништо не е грешно и не е грев кога ќе се каже пенис или вагина или мастурбација или оргазам, а некој друг ќе го каже по дефиниција. Никогаш ниеден гост не сум прашала за неговата интимност. Ги учам децата дека интимноста е светост и светиња, дека не треба никој да чепка во интимноста туѓа. Дури Ленин ми бил гостин во емисијата Сексуална азбука на буквата М заедно со Педжа Тренд, со Жаре Бербери, со Брейк. Буква М тоа беше баш првоаприлска емисија, изборувам отворено, баш за тоа мачо мени, кои се мачо мени, метро мени, разликата помеѓу нив. Значи, јас стравувам кога луѓето се двојни моралисти, јавно не зборуваат, а тајно прават многу неморални нешта. Така да јас стасав до буквата Р, штета што тогаш имав здравствени проблеми, ме звекна тромбеден, а Р тоа требаше да заврши со развод, родовата разлика, сексот и религијата и дали ќе пропаднеме од разврат како Вавилон. Би била среќна да немаме пуританци, лажни, двојни моралисти, туку луѓе кои отворено зборуваат, а децата треба многу повеќе да знаат отколку што улицата ќе ги научи. Сега, кој ни прави друштво и еден вистински шампион во автомобилизам, Игор Стефановски, иѓе. Човекот кој што го покори Хунгароринг минатата недела е го шампионот и верувам дека ќе му биде драго да седне до Татјана Алексик и Ленин Јовановски, нашиот голем шампион Иѓе Стефановски. Непријатно ти е кога те доловуваат, кога те нарекуваат еве го шампионот, како да ти е малку незгодно. Како пријатно ми е секако, меѓутоа Оваа сезона отвори сосема нова перспектива кога е во прашање автомобилизмот, сосема нова, нов тип на трки, сосема нова конкуренција, сосема нови погледи од јавноста и од сите кои се занимаваат со тој спорт. Успеа да победиш на Хунгароринг, да го развиореш македонското знаме, а многу луѓе не знаат дека автомобилот со кој возиш е на една класа понизок од тие со кои се тркаш. Така да, значи оваа година, како што кажа, влеговме во еден нов шампионат, во Европскиот шампионат на кружни надпревари. Иако минатите две години доминиравме на ритско-брзинските трки, оваа година е нешто ново. За жал, првите две трки не поминавме добро, сепак се вклопуваме во тоа првенство, многу е различно од она до сега што го возев, така да, еве, полека-полека фаќаме ред и дојди првата победа токму на Хунгароринг. Баш ми е драго што е на таква патека каде што се вози дури Формула 1, знаеме за каква патека се работи, техничка стаза, ги победив и
оние конкуренти кои веќе таму сите ги победи прво место. Дефинитивно задоволен и ете, фаќаме некој ред во ова првенство. Лени, сте возеле некогаш на таков тип на патеки како Хунгароринг, како Нирбургринг? Не. Како Силверстоун? Не, ние, да, нашето моторџиско движење е малку поинакво, значи не идеме на надпревари, иако како председател на Мото Федерацијата, на Мото Трк имам присуствувано, значи повеќе во овај во околината, во околниве држави, меѓутоа и во Доха, Катар бев, имав чест да присуствувам на една, на една, на едно светско првенство. Колку се брзи иѓе овие чуда, знаеш? Па сигурно се брзи. Од твојот тркачки сеат ќе бидат побрзи или? Па не знам се, треба да се пробаме да видиме. Ленин, две или четири тркала? Па во секој случај две за мене, заради тоа што ете, тоа е мојата животна определба. Меѓутоа секој нели има право да си одбере каде ќе биде задоволството, некому задоволство, ете, некому престиж, некому желба за надпреварување, некому успеси кој наиѓе, значи сепак оној кој што нешто прави, ако се докаже на било кој начин во областа што ја прави, е навистина за честитки, кога ќе се спојат ете на некој начин и желбите, и задоволството, и успехот, нема подобро чувство. Тања, едно прашање. Како е возможно Ленин да остане во Германија, а сите други да поминат без лидерот? Ја се сомнувам Клудија Шифер да не ме оставиле таму, па со неа се занимавале, но пишеш колку... Лидер, нели не смее никој да поминува ако лидерот не помина прв? Е, сега тоа е малку дискутабилно, тоа беше намерно, значи го задржа Европа, Европа, но, сметајќи го дека е неподобен и дека представува опасност, тоа беше за мене... Е, и една друга опасност за ноќните волци. Што туку поминува? Значи, јас ќе допомагам... Да. Иако токму така е го погоди моментот и бев критикуван од председателот зошто групата продолжила без мене, бидејќи тоа е на некој начин недозволимо, меѓутоа јас донесов со стиот ризик одлука и јас посочив дека групата треба да продолжи, определив човек кој што ќе води понатаму со намера дека сепак треба таму да се појавиме во Берлин и да го направат и без мене тоа што треба го направат. И се покажа дека сепак мојата одлука беше правилна заради тоа што тој пречек и тоа што се случи подосно на прославата во Берлин е нешто неповторливо и нешто што ќе остане во историјата. Тргнала таква патешествие со ноќни волци? А, не. Значи, тоа е привилегија на волчиците, сопругите и девојките на ноќните волци, а учителката се разбира од тркала колку ти што се разбираш во шминкање и во тркали во формули, а формулата за здрав живот на Јован Марич, сексологот, е 20 смејање и секс. Формул. Од формули толку се разбирам. Да продолжеше после Р сексуалната азбука, ќе речев дека се разбирам и од тоа. Стасавме до Ш, 69. Е, сега да ни раскажеш за 4. јуни. 4. или 4. јули беше денот на Америка, Ленин? Или само Русија те интересира? На 4. јуни ќе се случува мюзиклот кој го организира тоа ни е поважно и повеќе на денот на државност. Бидејќи ноќните волци исто секоја се на некој начин спомнати или учествуваат во таа драма која што ја спрема професорката. Тоа е, пријателе, кога рече, прашуваме што сакам. Ја сакам спонтан разговор како спонтан абортус додека седевме со Алекс. Раскажи ни за матурантите. Матурантите на 4. јуни најверојатно ќе полагаат државната матура, сабајле се во училиште, а навечер се на штиците кои живот незначено, ќе нас копри бали 4. мюзикл. Ноќните волци се присутни во мюзиклите, некаде во првите редови, децата им се радуваат, околу 30-40 ноќни волци и волчици доаѓа да ја подржат учителката во низините аматерски потфати. Оживување на познати литературни ликови од историјата, уметноста, ќе застанат на сцена од Адам и Ева преку Шекспировите ликови. Не знам дали ќе се препознаете во видеото.
А ова е од првиот, ова е моето прво првачен, значи првото бебе, кревет. Тоа излезе од мене од како лежев 21 ден во болнички кревет. Тогаш ја потенцирав, да. Помнатме. Да, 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 дека е човек една третина од животот поминува во кревет, дали е војнички, болнички, дали е кревет од сексуален кревет, брачен Пркачки. Кревет, така е. На Моника Левински на пример не требаше кревет, доволни беше овална маса. Така да, многу работи се завржуваат со кревет, држави се продаваат преку кревет. Еве, некој влегува, некој влегува, ова е универзална сала? Во универзална сала, 1700 луѓе беа присутни, ова е мојата колешка која го одработи музичкиот дел. А јас тука влегувам малку во перформансот со женицата за да покажам што е демократија, кога учителките заедно со своите ученици играат. Јас само што бев пуштена од болница и реков, ајде малку ќе поиграм, па нека ми и последно ако треба, за да ги подржам децата. Потоа од кревет влеговме во чевел, па и шантравме шантри во азбука и сега одиме во име на љубовта. Е, ова со облекувањето е сигурно вашиот дел кој што сте го подготвувале со ноќните волци. Со облекување со ноќни волци не. Само СС. СС и тоа формула која не може секогаш да биде. Смеење секс. Здрав секс, здраво смеење. Иде, како успеа од рицко-брзински трки, толку брзо да се вклопиш во тие кружни трки кои се многу по-комплексни и по-специфични и да ги растуриш, пријател? Па не знам ниа, меѓутоа мора да кажам дека се уште е рано да кажеме дека сум вклопен максимално. Знаете, ова е, сепак се доста трки, возам со многу поискусни возачи кои веќе се надпреруваат во тие првенства, големи шампиони, така да... Ова е само една победа од она што не очекува, верувајте. Имаме уште многу трки за возење. Јас се надевам дека, како што кажав, ќе продолжам со овој резултат, со овој успех. А ќе видиме како ќе биде. Трка во Русија оваа година имате? Немаме. За жал, немаме. Следните предизвици? Следните предизвици на 26-7 овој месец. Трката во Нирбургринг, една од најопасните трки во светот воопшто, 26 километри. Ја викаат зелен пекол, едноставно нема место за никаква грешка, ќе ми биде предизвик да го да ја завршам пред се, а пласманот ќе остане. Се подготвуваш, ги учиш кривините на компјутер? На симулатор, да, тренирам на симулатор. Ќе биде една тешка трка, бидејќи сите веќе имаат возено таа стаза, освен јас како дебитант во ово првенство, така да не очекува една тешка трка, тежок викенд. Мислиш дека во Скопје е развиена мотокултурата на прав начин? Па, може би не толку, меѓутоа фаќаме некој европски дел, европски трг во сообраќајната култура. Ја се надевам дека тоа ќе дојде и кај нас, како што е во Европа. Сепак сите ја внимаваат и на пешаците, и на моторџиите, и на сите останати учесници во сообраќај. Си ја гледал сексуална азбука? Не сум ја гледал. Која ти е омилена буква, Ленин, од сексуална азбука? Ма, на која што присуствував, тоа е ма за мажите. Тање, значи... веројатно... Твоите омилени се од Р до Ш. Моите се од А до Ш. Не сме ги слушнале. 31 буква. Би продолжила да го работиш тоа? Учителката е веќе стара за такви потфати. Може би како уредник би сакала да имаме едукативна емисија за да ги разубедам сите останати скептични и неверни томи дека треба да се зборува отворено со децата. Само отворена комуникација треба да ги изнесе на прав пат. Децата ни брзаат со сексуалноста и експериментираат. А часот би бил час по сексуално образование или воспитување кога би го имале во училиштето? Училиштето не. Значи не зборуваме никако, ја не би го држала тој час, затоа што ја не сум сексуално компетентна, не сум сексолог, ниту нейропсијатр, ниту доктор, тоа е работа на докторите. Јас само бев улога на водител и уредник. За да можам да ја испратам таа порака, треба се знае пред да се прават такви ситуации за да сме први по абортус на малолетни девојчиња, што е за мене поразително како просветен работник и педагог. Ние го гледаме тоа што родителите не може да го видат на екскурзии или било каде и затоа со должна почит кон сексуалноста која треба да е избор, но на време, не толку предвреме и да градат култ кон сексуалност и кон интимност, а не да се продава како што во реалните шуе мисли гледаме. Ма јас би ве слушал цел ден. Па и треба да слушаш. Помлаци, а и ти си корчагинец. Значи едно пол години си помнел кондиционен тренинг, доволно за да имаш концентрација понатаму за образованието. Ама македонски јазик многу го зборувам.
Така е, така и треба. Така и треба.